Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Вечерашнава наша емисија, почитувани слушатели, која ја емитуваме од студиото на CMR директно, ќе биде застапена со македонскиот национален празник Илинден и поздравни илинденски честитки. Но исто така ќе дадеме новини од Македонија, како и две честитки за свадбата на Кели Стрезов со низиниот сакан Зак. Најпрво примети ги честитките по повод националниот празник Илинден од името на амбасадата на Република Македонија во Отава, како и од генералниот конзулат на Република Македонија во Торонто до целиот македонски народ. А сега да одиме со прилогот за македонскиот религиозен празник Свети Илија. Пророкот Илија бил роден во 816 година пред Христа во местото Тесвит, поради што во Библијата е наречен Тесвикјанин. Кога се родил Илија, татко му Савах видел необичен знак. Околу детето имало многу Божи ангели кои го повивале со оган и му давале пламен да јаде. Ова видение таткото го раскажал на свештениците, а еден од нив му рекол да не се плаши, бидејќи детето ќе биде под Божја заштита. Зборот ќе му биде силен како оган, животот ќе му биде посветен на Господа и ќе суди со меч и со оган. Името Илија значи Пост Господова. Целата младост Илија минал во молитви, често повлекувајќи се во пустина за да може во тишина да се моли и да размислува. Во тоа време еврејските цареви се откажале од Божите дарови и им се приближиле на идолските богови. Најдалеку во тоа отишол царот Ахав со неговата пакосна жена Јазавела, кој на богот Вал му изградиле храм и го терале народот да му се моли, откако ги подзатвориле или степале Божите пророци и сите оние што му биле верни на Господа. Тогаш кај царот дошол Илија, кој што му соопштил дека поради неговите гревови ке страда целиот народ. Во овие години нема дима роса, ниту дошт, освен според мојот збор. Наместо да се покајат, Ахав и жена му сакале да го убијат Илија, но Господ го спасил и го испратил кај потокот Хорат спроти Јордан. Од тој поток ке пиеш, а на гавраните сум им заповедал да те хранат таму. Така и се случило, но кога настанала големата суша поради што и потокот пресушил, Господ го пратил Илија во Сарепта Сидонска, кај една жена вдовица која живеела со својот син. Таа била многу сиромашка и кога Илија пристигнал кај неа, имала само грз брашно во ношвите и малку масло во масларникот, но со негова молитва тоа никогаш не се завршило. Кога по известно време починал синот на вдовицата, Илија се помолил на Господа и тој воскреснал. По Божја промисла се вратил кај царот Ахав и му предложил да ги собере сите жребци во храмот на Вал и да ги изведе на ридот да се молат за дожд. На ридот се собрали многу народ, а Илија им рекол најпрвин да направат жртвеник и да се молат секој на својот бог и кој ќе им даде оган да го запалат жртвеникот во него да веруваат. Жреците со часови го молеле богот Ваал, но без успех. Потоа Илија зел 12 камења колку што се колената на синовите на Јакова и од нив направил жртвеник и убаво го потурил со вода. И уште не ја завршил молитвата кон својот бог, кога од небото паднал оган и го запалил жртвеникот. Кога го виде тоа, сиот народ падна ничкум и рече: Господ е Бог, Господ е Бог. Потоа били степани сите пророци на богот Ваал. Илија се помолил на Господ и по 3 години и 6 месеци откако земјата испукала и многу луѓе изумреле, повторно паднал спасоносниот дожд. Но поради убиството на лажните пророци, Илија пак морал да бега пред бесот на царицата Јазавела и да се крие од во Божјата гора Хорив. Оттаму се вратил кај царот Ахав и му прорекол лоша судбина, дека кучињата ќе му лижат крвта и ќе изедат царицата. Тоа и се остварило. Пред
крајот на животот, Илија за свој наследник во пророкувањето го одредил Елисеј. Кога дошло времето за тоа, Господ испратил по Илија огнена кочија што ја влечеле пламени коњи. Илија седнал во неа и таа се подигнала кон небото, а тој му ја фрлил својата горна облека на Елисеј, пренесувајќи му ја на тој начин дарбата за пророкување. Кога Исус се преобразил на ридот Таур на преображение за да им покаже на своите апостоли како ќе воскресне после смртта, зашто ги повели апостолите Петар, Јаков и Јован, тука се појавиле и Мојсеј и Илија, кои одамна биле умрени. Тие зборувале со Исус за тоа што ќе се случи по неговата смрт. Во чест на пророкот Илија, Светата Христијанска Црква го востановила празникот што се празнува на 2 август според новиот, односно 20 јули според стариот календар. Бидејќи во народното верување Свети Илија се смета за клучар, кој го отклучува или заклучува небото и го пушта или запира дождот, бидејќи се верува дека тој повела солетните грмотевици, очигледно е дека врз Свети Илија се пренесени многу елементи на врховниот пагански бог на Словените, громовникот Перун. Па нека биде честит празникот Свети Илија, сите оние кои го слават, а истовремено и оние кои го носат името на Свети Илија, меѓу нив и мојот драг пријател Илија Петридис, на кого му посакувам добро здравје и уште многу, многу години да славиме празник Илин ден. Помогнете ја радиопрограмата Глас Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки слично, да продолжи да се емитува и понатаму да биде дел од вас. Емисијата на Глас од Македонија можете да ја слушате на YouTube, ако отворите на The Voice of Macedonia, каде можете да кликнете на subscriber. Со тоа ја помагате и ја поддржувате самата програма. За вашите семени слави, крштевки, родендени слично, на располагање ви стојат трите реномирани сали на Црквата Свети Климент Охридски. Телефонот е 416-421-7451. Истовремено, од председателот Владе Димитриевски со управата ве повикуваат на неделните богослужби, како и празничните богослужби, како што сега доаѓа и самиот празник Илинден. Исто така повелете и во другите православни цркви на сите неделни и празнични богослужби. А ние да се префрлиме сега кај фамилијата на Миле и Кати Стрезов по повод свадбата на нивната сакана ќерка Кели со избраниот Зак. И ние, како и секој родител, со радост ја дочекуваме твојата свадба, мила наша Кели, со твојот сакан Зак. Се радуваме со целата наша душа и срце. Се радуваме зашто свадба правиме за нашата сакана ќерка и сестра. Честита венчавка вам, мила наша ќерко Кели и зету Зак, и многу радост и среќа во вашиот брачен живот. А песната нека ви каже повеќе од нашите осеќаи, од нас, таткото Миле, мајката Кати и сестрата Наташа Стрезов од Битола, со која на сватовите им ја честитаме радоста, а истовремено посакуваме на сите гости ваква радост и дома да си дочекаат. Нашата желба е и сорожба ваша да се израдуваме, а дедото Ѓорг и други радости да си дочека. Congratulations on your wedding day, dear daughter Kelly and son-in-law Zach, and many happiness in your marriage life. Правам, керка ми ја мажам, родни ми пријатели, на свадба веканам. Денес свадба правам, керка ми ја мажам, родни ми пријатели, на свадба веканам. Чаши, да се живи здрави, младенците наши.
ночи. Вино и ракија, наполнете чаши, да се живи здрави, младенците наши. На љубава си денес, ќерко моја мила, кај те гледам невеста, облечена во свила. Сели се свате, напише без мера, а ти коме напред, заиграй со мера. Весели се свате, напише без мера, а ти коме напред, заиграй со мера. На љубава си денес, ќерко моја мила. Иако сум во години, но ќе се исправам за да го поведам свадбарското оро, а вие, мила моја внуко Кели, зето Зак, до мене заедно го играме орото за вашата среќа и радост. Пресреќен сум што дочекав прва радост од моите мили внучина, кои најмногу ги сакам на светот. Облечена во бел невестински фустан, нека на двајцата вас ви го обели целиот ваш брачен живот, за да живеете во радост, слога и напредок. Честита венчавка, мила внуко Кели и зету Зак, и честита нека е фамилиарната радост на твоите родители Миле и Кати Срезов, за да вака и за Наташа да се радуваме, но и за ваши рожби. А јас, дедото Джордж Срезов од село Неволени, со внуците Кетлин и Деви, преку песна о срце ви ја честитаме венчавката, велејки ви да ми сте вечни, мили мои.
Kelly and Zach, congratulations on your wedding day and all the best in your marriage life. Istovremeno, Mile и Кати, заедно со дедото Джордж, вака да се радувате и за Наташа, но и за Катлин, и за Девид, како и за ваши внучиња, односно правнучиња. Тоа е пораката и желбата од редакцијата на Глас од Македонија. А сега да одиме со новините од Македонија. Газпром ја затвори славината и за Латвија. Не го плаќала гасот во рубљи. По 18 години македонска делегација предводена од председателот Пендаровски ќе го посети манастирот Свети Прохор Пчински, каде е одржано првото заседание на основ на 2 август 1944. По тој повод председателот Пендаровски остварил телефонски разговори со председателот на Србија Александар Вучич и со поглаварот на Српската православна црква патриархот господин Порфири, соопштија од неговиот кабинет. Двајцата председатели во разговорот се согласија дека релациите меѓу двете држави бележат одличен развој во повеќе области. Посетата на манастирот Свети Прохор Пчински, која се случува по речиси две децении, е позитивен импулс за отворање на нови поглавја во меѓусебните релации. Во разговорот со господин Порфири, председателот Пендаровски се заблагодари на патриархот за одлуката да биде овозможена посетата на манастирот, која следува со прифаќањето на автокефалноста на МПЦ ОА од страна на СПЦ, соопштија од кабинетот на Пендаровски. Во состав на делегацијата што ќе ја предводи председателот ќе бидат членови на собранието и на владата, како и представници на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. И покрај децидното одбивање на идејата за референдум за францускиот предлог од страна на премиерот Ковачевски и владеачките партии, лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски не се откажува. Ги повикува на лидерска средба за да ги убеди, а истовремено ги продолжува консултациите околу потенцијалното референдумско прашање. Андријана Лазова ги има деталите. Референдумот околу преговарачката рамка и македонско-бугарските прашања треба да биде задолжителен, смета лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски, а за да се стигне до консензус со власта, вели дека е за лидерска средба на која би разговарале за референдумското прашање. Вели дека засега ВМРО ДПМН се согласува формулацијата да биде во насока дали сте за Европската унија под вакви услови, како што предложи и председателот Пендаровски. Мицковски повика сите политички партии да дадат подршка и да не го бойкотират со намера на крај процесот да го прогласат за неуспешен. Ние сме за задолжителен референдум. Формално правно, гледам, има јавна дебата од страна на власта и од оние инсталации на власта во опозицијата, чие што земничка цел е да не успее овој референдум формално правно. А тоа е да нема 50% плюс 1 од бројот на избирачи кои што се дел од избирачкиот список. Тоа е земничкото помеѓу власта, предводено од СДСМ ДУИ и овие малкумина незначителни инсталации на власта во опозицијата и помеѓу македонскиот блок. Само тие имаат единствена желба, а тоа е референдумот да не успее. Иако фокусот на партијата е на идејата за референдум, Мицковски вели тоа не значи дека барањето за предвремени парламентарни избори е во втор план. Активната собраниска блокада оценува дека вродила со плод, бидејќи ВМРО ДПМН не дозволила гласање на неколку закони, кои според партијата би биле штетни за граѓаните, и најавува дека ќе продолжи од септември. Било кој термин кој што никако не може да се доведе во врска со референдумското изјаснување е за нас добре дојден, подготвени сме да излеземе на избори и да освоиме мнозинство во парламентот, со што ем би немало од една страна уцени за ВМРО ДПМН, од друга страна би можеле да ги исправиме грешките кои што не се случија изминативе 5 години. Многу закони кои што активната блокада ги спречи. И ќе продолжиме на тој начин да се внесуваме, дури и ќе ги заостриме нашите чекори од септември месец па натаму. За празникот Илинден Мицковски рече дека традиционално ќе присуствува на манифестацијата во Струшкото Шмаруништа. Мицковски е против ЕУ, а референдумот му е само за внатрешна употреба во ВМРО ДПМН, реагира од СДСМ на изјавите на Мицковски. Проблемот на Мицковски е што почнавме преговори со ЕУ со заштитен македонски јазик во Унијата и заштитени идентитетски, културни и јазични посебности на македонскиот народ. Референдумот кој го најавува Мицковски, за кој не ја знае ниту формата, ниту прашањето, служи само за лична внатрепартиска употреба. Референдум против македонски јазик во ЕУ, против
преговори со ЕУ против ЕУ не може да успее, стои во соопштението на СДСМ. Значи, како прво, спомнавте стратешкиот предлоби. Вие преку тие стратешкиот предлоби ја ставивте Македонија во зависност, значи, по диктат на туѓа држава. И тоа на две, на два пати. И 2018 и сега. А што пред Семки и Грицката у моментов, сончоглед, да не ве деконцентрирам. Па сега вие може него да го... Ај, да бидеме малку по-културни. Ама не... Каква... Ја Грицкам Семки или премиер? Кој... Не знам од кај вие, тоа ви се причинува, предоставам. Може требаше да го снимам. Немате право, Крмов, да реагирате на... Тоа како премиерот и министрите седат на своите места. Вие немате право на такво нешто. Ей, повлечија, повлечија одма. Ние од левица не се извинуваме, посебно не на вас. Посебно не на вас. Така да, ај, становите, ојте си, ај. Нема шанс. Продолжите, продолжите. Ако може да продолжам. Вага се. Значи, ја ставивте државата во зависност од друга држава, и тоа два пати, и под зависност, значи, под диктат на Република Грција и на Република Бугарија. И за тоа ќе одговарате. И мене ми е мило што тврдите, ама тврдите, нели? Кога некој се да се натврди и човек не може да се подправа сега, еве, ајде да ве земе за збор. Значи, тврдите дека нема да бегате, мене ми е баш мило и баш, ако не бегате, ако сте тука, ќе одговарат. Што се однесува до спомнатите молотови коктели, ако уште се кем, вие ги најавивте. Значи, вие министерот за внатрешни работи, вие ги најавивте, не знам зошто барате вие на така нас. Најавивте нареди, се случија. Најавивте молотови коктели, се случија. Така да, што се однесува до оркестрираните нареди кои што се случуваа за време на протестите, народот убаво знае, значи, каде да го впери прстот. Што друго да кажам, нешто околу системите што спомнавте, па не маци смешно, па вие потекнувате од партија која што има произлезено, нели, од еден таков систем, че тука зборуваме за демократија и слични работи, кои што веќе се празни зборови, наш флоскули, народот веќе не ги прима, баш заради тоа што вие овие 30 години наводно демократска држава владеете апсолутно недемократски. За левица нашиот раст, нашиот меторски раст е, значи, одговор на вашето, на вашето тврдење дали ние ќе влеземе у правонетот, веројте ќе влеземе и тоа со двоцифрен број. И морам да кажам, освен Грицка и Семки, премиерот и маст макаше преска како збореше, така да ве замолам да го поменете доклад. И не сум задоволен, не имам дополнително прашање. Во продолжение да го чуеме прилогот за македонскиот национален празник Илинден. Инаку со прилогот за празникот Илинден ќе биде и честитка до целиот македонски народ од председателот на Црковната управа и управата на Свети Климент Охридски Владе Димитриевски, управата на Црквата Свети Илија од Мисисага со председателот Ацо Крстевски, управата на Црквата Света Недела од Иджек со председателот Славе Бунтески, како и новиот председател на Свети Димитрија Солунски во Маркам и неговата управа, до целиот македонски народ за добро и здравје и убавини во нивниот живот. А сега да отпочнеме со прилогот за Илинден. Три славни линдени за македонскиот народ. Три славни победи на македонците. Токму на денот на македонскиот светител Свети Илија, кој беше роден во 821-та или 41-та година. Ден кој должност е на секој македонец да го памети и спомнува 2 август. 338 година пред нашата ера, силнот војсководец и крал на Македонија Филип II Македонски во битката на Керонеја ги победи
противниците на таа, во таа борба, кои беа претходно како банда дојдени од Либија и Етиопија и го има завладеано тој простор, што западните држави во 1830 година официјално им направија држава, нарекувајќи ја Грција, а нив Грци или Герци, што значи дојденци, иако пак римјаните ги нарекувале греко, што значи Арамија или Апаш. Во таа битка во 338 година пред нашата ера, така наречените Грци, победени од страна на македонците, подпишали договор со следното: «Се колнам во Бога и во сите богови и богини, дека верно ќе им служам на кралот Филип II македонски и на сите други македонски кралеви и цареви». Битката кај Хаиронеја всушност е битка која се одиграла во античко време на 2 август 338 година од старата ера меѓу војските на тогашното античко македонско кралство и дел од тогашните хеленски градови држави. Но оваа битка и предходила така наречената света војна за религиското место Делфи, денешна Грција, кое во време на антиката било постоен повод за разни судири, бидејќи се сметало за многу свето место кое сите сакале да го имаат под своја управа. На тој начин во 339 година од старата ера, повеќе хеленски градови и држави ја почнале меѓусебната војна за ова светилиште, подвоена и политичка контрола на македонското кралство, и токму затоа предложиле во војната како нивни врховен заповедник да влезе македонскиот крал Филип II. Македонскиот крал, кој уште од предходно има замислено воени дејствија против хеленскиот град држава Атина, ја искористил оваа шанса и со војската брзо се придвижил кон југ. При походот извојувал повеќе победи и се доближил до Атина, што предизвикало паника меѓу атињаните. Тоа придонесло Атина да бара сојуз со Теба и двата града заедно да му се спротистават на македонецот. Тогаш тебанците ја направиле најголемата грешка. Иако не биле во војна со Филип, тие го прифатиле сојузот со Атина во име на слободата на земјите и градовите држави во кои што живееле хелените. Така на почетокот на август 338 година од старата ера, здружените сили на Теба и на Атина се судриле со војската на Филип кај местото викано Хаиронеја, денешна Грција. Македонската војска имала околу 30.000 пешаци и 2.000 конјаници, а здружените сили на Теба и на Атина околу 35.000 пешаци. За текот на битката не се знае речиси ништо, зашто за неа нема многу историски извори. Од она што се знае, може да се насети дека десното крило на македонската војска почнало бавно да одстапува и со тоа ги натерало атинските одреди од левото крило да тргнат напред. Но ова го скинало и го расцепкало бојниот ред на хелените, а атињаните изгубиле контакт со тебанските сојузници. Откако се покажале пукнатини во хеленскиот строј, младиот Александар, син на кралот Филип II, кој во таа битка го предводел македонското лево крило, се втурнал во тебанските одреди и ја уништил така наречената света чета на тебанците. Тоа го означило и крајот на битката кај Хаиронеја, во која македонците однесле голема победа, која воедно значувала и почеток на спектакуларната војничка кариера на младиот Александар како иден крал на античката македонска империја. 2 август, денот кога се одиграла битката кај Хаиронеја.
Старите велат, ако водата спие, но душманот не спие. Така, 148-та година пред нашата ера, Македонија потпаѓа под Римско царство, за да потоа се појави Втората Македонска империја, што западните држави ја нарекоја Византија, а потоа се појавуваат Османлиите, односно Отоманската империја, каде Македонија повторно потпаѓа под нивно робство. Македонскиот народ дигаше многу вустанија како Карпошовото, Разловачкото и така натаму, но без успех. Така да во 1903 година на самиот наш македонски православен празник Илинден или Свети Илија на 2 август се дигна на вустанија каде ја доби победата, но за жал траеше само 10 дена, зашто беше задушена од страна на турската војска. Македонската борба за слобода и независност во минатото резултирала со повеќе буни и востанија, од кои секако најголемо и најзначајно е Илинденското востанија од 1903 година. На овој моќен народен подвиг му предходеле Разловечкото востанија во 1876 година и Кресненското востанија во 1878 година, кои биле своевидна предходница на организираното револуционерно движење кое се појавило во Македонија со формирањето на внатрешната македонска револуционерна организација во 1893 година. Од тогаш револуционерната идеја започнала да се распространува неочекувано брзо, а народот се подготвувал за подигање на сеопшто востание. Биле отворени вечерни училишта, се држале неделни предавања во селата, биле забранети претераните свадбени гозби кои материјално ги истоштувале новите семејства, се давале упатства за градба на живеалишта, народот забрзано се вооружувал, се создале бројни вооружени чети. На долгогодишната активност на револуционерна Македонија кон крајот на 19-тиот век било кревањето на народно востание на 2 август 1903 година на православниот верски празник Свети Илија, Илинден. Денот на востанието бил абсолютна тајна за турската власт. Ниеден од прогласите што биле растурени од страна на многобројните курири по селата не паднал враце на тогашната власт.
Согласно со планот, во текот на предвечерината на Илинден, биле урнати телеграфските столбови и мостовите на важните патишта, биле запалени беговските кули, биле извршен напад на касарните во некои села и градови, а селата исчистени од разбойници. На денот на востанието, уште во раните утрински часови, жените и децата биле упатени кон планините каде што била сместена храната за востаниците и населението. Биле отворени кујни, како и работилници за поправка на оружјето и изработка на муниција. Првичните борби имале голем успех и за кратко време биле ослободени повеќе територии низ Македонија. На една од ослободените територии во градот Крушево била прогласена и Крушевска република на чело со Никола Карев, првата република на Балканот. Крушевската република имала краток век, само 10 дена. По неколку неуспешни обиди, организираните турски војски ја нападнале слободната територија со околу 18.000 турски војници. Во тие денови кај Мечкин Камен се одигрува една од најславните битки во македонската историја, кога под водство на војводата Питугули, востаничките чети даваат силен отпор, бранејќи го слободно Крушево. На многобројните турски топови било одговорено со неколкуте црешови топчиња, што символично го одразува сразмерот на силите при оваа битка. Постаниците се борат до последниот, пошто Крушево било заземено, бомбардирано и запалено. Постанието потоа продолжува цел месец во разни делови на Македонија, преќајќи силна порака кон тогашна Европа и давајќи појасна слика за тешката состојба на населението во Македонија. Иако крваво задушено, останало длабоко врежано во колективната меморија на македонскиот народ, служејќи како инспирација за сите наредни генерации на патот до конечно ослободување на Македонија. Илинденското востание се смета за еден од најголемите и најзначајните настани од македонската историја. Денес, илинденската традиција е испреплетена со многу патриотски и фолклорни манифестации на секаде каде што живеат македонците, што го прави Илинден еден од најсветлите празници во Македонија. Многу крвја, многу сози, земја натопија, многу лисја, гора смени, машка снага. Председател први беше тој Никола.
поделија Македонија ја распарчија на четири дела на тој проклет Букурешки договор во 1913 година. 51% западните држави од таа етничка Македонија подарија на Грција, 38% на тогашна Србија, 10% на Бугарија и 1% на Албанија. Македонија и понатаму беше под робство. Се појави Првата светска војна, која најмногу се водеше во Македонија, а беше во интерес на тие проклети што и денес постојат држави Англија, Германија и Франција. И во таа Прва светска војна македонскиот народ смело отиде да се бори за својата слобода. Така да македонскиот народ не мируваше, се појави и Втората светска војна. Повторно македонскиот народ од цела од етничка Македонија заедно со рускиот, српскиот, дел од хрватскиот и Босна и Херцеговина дел и Црнагора, кои им се спротиставија на фашистите германски, италијански, бугарски, грчки, албански за нивна слобода, за да потоа се приклучи пак како божем сојузник Франција и Англија. Се појавија многу борци како Никола Јанкова Пцаров, Кочо Рацин, Коли Неделковски, Мирка Гинова, би ги спомнала и таткото на Тели Мариовче Павле и на Ѓорѓи Стрезов Васил, Елпида Караманди, Стив Наумов, Мите Богоевски и многу други, каде преспанецот или момчето од болно, како што го вика Мите Богоевски, дури своите емоции, како и многу други борци, ги искажуваа за Македонија и во нивниот пишан збор. Таму Мите Богоевски, меѓу другото, во една од неговите песни пишува: «Гумно е спроти илин ден, фрлете ги вилите, грабнете ги косите, удрете на тираните». Се крена во нова борба македонскиот народ со сите народи од подоцна станати републики и држави во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, за да пак во манастирот Прохор Пчински на 2 август 1944 година на Антифашистичкото собрание на Народното ослободување на Македонија АСНОМ ја прогласија македонската држава Република Македонија, за жал само вардарскиот дел на таа држава со македонска нација, македонски јазик, македонска култура и историја, поточно и Република Македонија и македонскиот народ да ги има истите права како и другите републики во Федерална Југославија, за да пак на референдумот на 8 септември 1991 година Република Македонија се осамостои со своја автономија, независна Република Македонија. За жал, другите делови и во овој 20. и 21. век останаа под Бугарија, Грција и Албанија. Старо, маго, машко и женско, на нозе се кренало, старо, маго, машко и женско.
Меѓутоа, како што сме сведоци, тираните се уште беснијат. Грција и Бугарија помогнати од НАТО, Америка и Европската Унија, а тука би ја ставила и Албанија, која тајно сака да ни стави нож во грбот, тие така наречени дами западни држави не мируваат. Прашањето кое е во што 1913 година го ставија отворено, веќе е намекдан видлив. Работат за да конечно исчезне се што е македонско. Но нема да успеат. Македонија била, е и ќе биде и при сите притисоци од страна и при сите атаци врз македонскиот народ, јазик, историја. Мораме да го издржиме и овој нивни последен експеримент што Западот го прави врз нас македонците. Почитуван мој народе македонски. Ќе издржиме. Дефинитивно ќе издржиме. Ако очите ни се огледалото на душата, а Македонија е во тие очи, тогаш нека ние со тие очи стреламе право во срцето на тираните, за да за секогаш се откажат, се отстранат од злобата према македонците и се што е македонско. Честити нека ни се трите илинден и почитувани мои македонци и нека четвртиот илинден во најбрзо време дојде со споените делови, односно целокупна Македонија. А вакви честитки испраќа и нашиот сонародник Џорж Стрезов од село Неволени со неговата фамилија до целиот македонски народ, до сите најблиски роднини, пријатели, соселани, како и бизнисмените Васко Недановски и Васил Кајчевски со фамилиите. Hey!
Последните минути се ближат на вечерашнова наша емисија. Слушајте на идната недела од 6 часот на вечер на Брановата должина 101.3 FM, но претходно немојте да заборавите, вие кои имате YouTube, идниот петок од 8 часот на вечер да отворите на The Voice of Macedonia со уште една емисија на Гласот Македонија. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и уште еднаш честит, нека ни е нашиот празник Илинден. А вечерашнава наша емисија ја заокружуваме со честитка по повод празникот Илинден од Василка Узуновска со синот Љубе и ќерката Лила од село Лажец, кои на целиот македонски народ, на сите свои најблиски роднини, пријатели и соселани им го честитат празникот Илинден со желба идната година да биде повесела и порадосна, во добро здравје и расположение. А ние уште еднаш ви посакуваме добра ноќ. Дружно браќа да запееме. Стара лулка, една мајка, сите нас не родила. Од Мардар пирин дур до Солуна, песна се македонска, дружно браќа.